враќаме повторно во студиото на Алфа телевизија и продолжуваме со предвидените содржини на утринската програма Добро утро секое утро. Добро утро велам за нашата следна гостинка, Александра Андреева, која што ова утро ни доаѓа од градот на поезијата, од градот на театарот, од градот Велес. Александра, добро ти неделно утро, добро ни дојде во утринската на Алфа. Добро утро, Ирена, ти благодарам на поканата, задоволство ми е да бидам ова утро заедно со вас тука. Како патувавте? Добро беше све по пат? Се е супер. Времето како е утрово? Сончево, полецка? Па да, излегува сонце, да, така? Да се надеваме дека веќе се стабилизираме. Недела, рано наутро, утрински ритуал. Како на Александра и почнува неделниот ден? Па со оглед на тоа дека по текот на целата недела, па и сабота најчесто сум активна по 15 часа во денот, обично недела ми е ден за пижами. И немам некои посебни ритуали, освен да бидам во пижами, колку што можам повеќе да поминам време со децата, можеби поподневните часови да излеземе да прошетаме и така натаму, меѓутоа претежно неделата сакам да ми биде за одмор. Како започнува утрото? Има утринско кафе, појадуваш, не појадуваш, дали можеби како се будиш? Дали местиш будилник или остануваш да се разбудиш? Ете. Не местам будилник за во недела, меѓутоа навиката си го прави своето, па се будам рано. Обично кога сакаме да поспиеме подолго за викенд, тогаш стануваме рано. Стануваме, да. Се будам рано, меѓутоа немам ритуал дека морам кафе да се напијам. Сакам да си полежам во пижами, да го имам тоа чувство дека не морам веднаш да скокнам од кревет, да станам, да се подготвувам, да излегувам надвор. Така што мрзливо утро. Ето, така. Твојата прва книга, Боја во сето сиво. Пред да почнеме да зборуваме од каде идејата, како, ме интересира насловот. Што е тука боја, а што е сиво? Так. За мене оваа книга и ајде да кажам мотото кој ме води во животот е дека секој од нас треба да биде боја во сивилото кој не обкружува. Книгата се создаде за мене како одговор на одредени тешки ситуации кои што ги доживеав, се создаде како бисер создаден во неволја и каде што се изгубив и јас самата. Сватив дека морам да си ја пронајдам прво својата боја, да се пронајдам себе, повторно да се запознавам себе си повторно и за да можам понатаму и јас да бидам боја во сивилото кое не обкружува. За жал обкружени сме со апатија, со секојдневни проблеми и забораваме дека секој од нас е на овој свет да го остави својот печат, својот белег, да даде нешто повеќе од само да постои. Затоа и е таков насловот на книгата Боја во сето сиво, дека секој од нас има мисија на земјата да биде боја во неговото обкружување. Така. Од каде кај тебе се роди љубовта кон поезијата, кон пишаниот збор? Кога почувствува дека можеш да пишуваш, дека она што го чувствуваш сакаш да го прелиеш преку пишаниот збор? Љубовта кон пишаниот збор кај мене уште од најмала возраст, уште од училишни денови кога сме се подготвувале за писмени или сум пишувала раскази, сум пишувала драмски текстови, меѓутоа поезија никогаш не сум пишувала и пред околу 5 години дојде сосема неочекувано за мене дека можам да се изразам и преку поезија. Нема да кажам случајно затоа што не верувам дека постојат случајности во животот, ќе кажам неочекувано. Во сите оние тешки периоди кои што ги минев, единствениот начин да го изразам сето тоа кој што го криев во себе беше само преку поезијата, преку пишаниот збор. Најнаш како вулкан да експлодираше од мене и едноставно зборовите се преточија на хартија и за да денес ја имам оваа стихозбирка. Значи поезијата иако дојде неочекувано за мене, сега мислам дека е неразделен дел од мене, дека не може да помине ден без да ми дојде некоја инспирација, некоја мисла или нешто што понатаму ќе прерасне во поема. Кога доаѓа инспирација, одма запишуваш или како? Па да, се трудам веднаш да запишам, најчесто во телефонот, нели, бидејќи телефонот е постојано со нас, ги запишувам идеите, инспирациите, нека се барем 2-3 стиха веднаш ги запишувам, бидејќи секогаш кога сум си рекла ај ќе запамтам, покасно ќе запишам, сум го заборавила. Дали ќе може да прочитаме нешто од книгата? Така, ете нешто по твој избор сега, да видат од гледачите за каква поезија. Така, сега само ќе ми дадете кратко време да... Може ова. Не те барав, но те најдов.
Не те знаев, а те познавав. Не гледаше, а ме виде. Не зборував, а ме слушна. Без допир треперев, без див воздивнував. Сон не сонуван, мечта не мечтаена. Копнеш мој што срце ми бранува. Мир мој што душа ми милува. Твоја бев пред твоја да бидам. И тогаш во јаве се стори, и тогаш во љубов ме обви. Со нежност ме обсипа, насмев да ми исцрташ. Во преградка ме закрили, од светот да ме сочуваш. Како редок цвет ме зеде и подигна. Ги виде трњето и без трав ги засака. Не ме бараше, но ме најде. А јас те видов, те допрев, те слушнав и за себе те зачував. Зашто не ми треба светот, ми требаш ти. Зашто не сакам се, те сакам само тебе. Да ја живееме бајката, да го доживееме чудото. Обострано, совршенство на несовршените. Преубаво. Благодарам. Преубаво. Тука се зборува за љубов, така? Да. Книгата е поделена во неколку дела, во 6 поточно, кои што се однесуваат на одредени сегменти од мојот живот или од животот на блиските. Има дел кои што се љубовни, дел се за пријателите, дел се за татковината, дел се оние најмрачните, најтемните кои што сум ги преживеала така. И така е поделена во неколку целини книгата. Морам во овој момент да истакнам дека сакав некако да бидат одвоени тие делови, меѓутоа да немаат наслови, да немаат глава 1, глава 2 и така натаму. Зашто ми помогна мојата драга другарка од Велес, која што е уметник, Елена Димова Пантелик, и инспирирана од поемите, ги доживеа на нејзин начин и создаде нацрта илустрации кои што визуелно ги одвојуваат деловите во книгата. Зашто сум им многу благодарна, затоа што верувам дека впечатокот е комплетен со овие илустрации кои се во самата книга. Така. Може ли да прочитаме делот кој што е посветен на татковината? Да, секако. Застанала грудка в грло, та здив животен не пушта. Застанала и не поминува. Грудка колку срцево. А срцево пак уста да има па да прозбори, болката да си ја сподели. Очи да има, па да заплаче, тагата да си ја намали. Очите пак, огледалата на душава ранета, се затемниле, се заматиле и радоста ја изгубиле. Солзите не ги мијат веќе, и тие силата ја потрошија. А зошто? Зошто грудко не си одиште срцето да ми оздраве, очите да ми се израдуваат? Што ти сторив? Што погрешив? И ета, грудката ми одговори. Та и таа не била слободна. Та и таа била заробена. Навидум самостојна, а поробена од кобници. Навидум со песни радосни, а окована во туги зборови лажливи. Со векови од други поробена, но избавена од чедата. А сега е рана најголема. Рана од задгрб нанесена. Рана со цвеќе закитена, умот да ни замае, да не ја видиме. Но ете, тука е. Горливот лее за да разгори и сите да не изгори. Та и грудката ќе замине в заборав, ќе потане, со себе и нас ќе не понесе. Ќе мине ден, ќе мине година и никој не ќе не памети. Но еве, гледам зрак, како струна тенок продира низ темнината. Ќе изгрее сонцето, чедата ќе ги разбуди. А тие, јунаци неопеани, срцата воедно ќе ги сплотат, та грудката од робство ќе ја избават. Еве, гледам надеж, грудката ќе се ослободи, та здив животен ќе помине. Срцето ќе ми оздраве, очите ќе ми се израдуваат. Еве, гледам надеж. Одлично. Одлично. Благодарам. Значи, сепак на крај пораката е дека гледаме надеж. Да, секогаш. Имавте промоција на боја во Сето Сиво. Како помина промоцијата? Боја во Сето Сиво ја доживеа својата промоција на почетокот на ноември минатата година и можам да кажам дека помина преубаво. Нескромно ќе кажам дека ги поместивме границите како една промоција би можела да изгледа. Се одвиваше во Велешкиот театар Јордан Хаџи Константинов Џинот.
и сакав да биде поразлична. Сакав да направиме нешто поинаку, да не дојдеме да се собереме, да си прочитаме неколку поеми и да си отидеме дома. И целата промоција заедно со мој пријател, режисер во Велешкиот театар Ненад Витанов, ја направивме да биде со драмски перформанс, каде што тамошните актери Жарко, Фајк, Кико и Стефан преку своја изведба на дел од поемите со сценографија, со музика, со тон, со се, им ја доближија мојата поезија на публиката. Иако на почетокот некои од блиските беа скептични за тоа колку луѓе ќе дојдат, бидејќи сепак е Велес, помал град, поезијата потешко се прифаќа од читателите. Сепак, јас сум пресреќен заради тоа што салата не само што беше полна до последно седиште, туку имаше уште 30 луѓе што стоеја. Да. Навистина беше многу емотивно и многу убаво и се зборуваше долго потоа за како се одвиваше целата таа промоција. Боја во сето сиво, ја споменавме неколку пати. Јас сакам само да ги повикам гледачите. Оној кој што прв ќе даде одговор на нашата Facebook страна Добро утро, секое утро, кој што ќе даде одговор како се вика твојата книга, ќе биде добитник на еден примерок од ова твое прво дело, да кажам. И сепак да ги повикам гледачите во наредниве 2 недели да дојдат во просториите на телевизија Алфа и да можат да си ја подигнат ова преубава книга, на вистина прва поезија, првенче на нашата Александра. Александра, доколку имаш можност да се сретнеш со некој лик од поезијата, еве, кој би бил тој? Како што напоменав, поезијата за мене дојде неочекувано и искрено во животот многу не сум посветувала време во читање поезија. Така што ако можам некој да извам, во моментов би го издвоила Руми, како некој чии стихови длабоко допираат во суштината на постоењето, во суштината на она што ние сме, затоа што во многу од поемите и за мене инспирација бил Бог и мистичноста која што се провлекува низ мојата поезија и низ она што сум го читала кај Руми, мислам дека го прави да се поврзам со него и можеби би сакала да се сретнам со него. Пишуваш ли нешто друго сега во моментот? Ова беше твое прво дело, остануваш во поезијата или ќе менуваш? Така. Засега останувам во поезијата, можеби понатаму повторно ќе се вратам на проза или на драмски текстови како во минатото, меѓутоа се уште сум на поезијата, се уште сум на оние интимни четива од мојот живот и од животот на моите блиски. Пишувам поезија, верувам дека би имало второ дело, меѓутоа не би било тоа за месец, 2, 3 од сега сигурно. Време, Меѓутоа кога еднаш ќе се почувствува конекцијата меѓу писателот и публиката и кога ќе се добијат оние позитивни критики од другата страна, како некој го доживеал тоа парче од мојата душа кое што сум го преточила на хартија, мислам дека никој не може да остане рамнодушен и да остане само на тоа прво дело. Така. Интимно што најмногу сакаш да читаш? И кога читаш? Претпоставувам навечер, кога ќе завршат сите обврски, децата кога ќе си легнат? Да. За жал, немам доволно време за читање колку што би сакала да имам, меѓутоа за добра книга секогаш се наоѓа време, како што спомена, тоа е обично навечер, кога сите ќе си заспиат и кога ги имам оние тивки моменти за себе. Читам во зависност од она што ми е во моментот потребно. Немам одреден жанр да речам дека ми е омилен. Некогаш ми е тоа некоја полесно четиво кое што ќе ме опушти за полесно да заспиам, некогаш имам потреба од нешто кое што ќе ми го предизвика мозокот да размислува, зависи од инспирацијата. Сакам психологија, така што сакам такви книги да читам, меѓутоа повторно ќе нагласам дека се зависи од моментот и што ми е потребно. Дечињата читаат ли? Да. Јас сум многу среќна. Имаат ли афинитети како мама на пишување? За пишување се уште не покажале некои посебни афинитети, меѓутоа за читање читаат. Јас сум многу среќна затоа што и имаат љубовта, затоа што во ова денешно време кога ни е тешко да ги тргнеме од компјутер или од паметни телефони, самите одат да си земат од библиотека книги кои што им се надвор од редовните лектири, обврзани да ги читаат. Да, и сум многу среќна за тоа што го практикуваат тоа. Покрај тоа што пишуваш поезија, ни доаѓаш од канцеларијата на градоначалникот на општина Велес.
Велес секогаш изобилува со културни манифестации, без разлика од кое годишно време значи се работи. Сега сме пролет веќе, доаѓа летото. Ајде да најавиме некои од оние културни манифестации, културни настани кои што ќе го одбележи вашиот град. Так. Морам да кажам дека сум многу среќен што Велес повторно си го враќа оној епитет град на културата кој што го заслужува, бидејќи како што напомена на самиот почеток, Велес е град на театарот, Велес е град на поезијата и навистина имаме со што да се гордееме и што да истакнеме. Со ковид пандемијата и претходно неколку години некако се беше замрено, меѓутоа од минатата година го враќаме сјајот и животот во Велес. Да. Токму тоа е и слоганот кој што честопати го користиме, Велес живее, затоа што навистина на сите нас ни се потребни такви културни манифестации да почувствуваме живот во нас, да имаме квалитет на животот кој што го живееме. Изминатата година ги возобновивме сите културни манифестации кои беа ставени на пауза и создадовме нови. Истото ќе продолжи и оваа година. Минатиот месец имавме концерт на Никола Мицевски. Можам слободно да кажам дека беше прв таков концерт во Велес за велешката публика, поинаков, нели? Она што сега ни следува ни е 120 години од Солунските атентати, каде што со пригодна програма ќе се чествува, во тек сме на креирање на програмата, ќе биде објавено на нашите социјални медиуми. Годинава исто така славиме 3 други големи јубилеи, а тоа се 115 години од раѓањето на Кочо Рацин, 80 години од смртта и 60 години од одржувањето на Рациновите средби. И како заслужуваат овие јубилеи да бидат одбележани. Рациновите средби традиционално се одвиваат некаде околу 12-13 јуни. Меѓутоа, бидејќи годината каква што е планирано ние во текот на целата година да имаме повеќе активности, на почетокот на мај имаме театарски фестивал. Тој театарски фестивал лани се одржа за прв пат, годинава продолжуваме. Се вика Петре, во чест на доајенот Петре Прличко, кој што е со потекло од Велес, и обработува, односно ги носи најпознатите и најактуелните театарски представи од цела Македонија. Минатата година беше одлично прифатен од велешката публика, па дури од околината, така што верувам дека исто ќе продолжиме и годинава. Понатаму имаме фестивал на джез пролти со времена музика, тоа е на почетокот на септември, исто лани беше прва година, годинава ќе го има своето второ издание, каде што се носат најпознатите имиња од таа, ајде да кажам, алтернативна музичка сцена. Го имаме фестивалот на Велешка пита и вино, кој што минатата година ги собра најпознатите имиња од македонската естрада и дополнително, што досега се немаше случајно, донесе и за најмладите, ги донесовме Дајте музика и 5+ бенд, што беше со воодушевување прифатено од сите, се бараше место повеќе за стоење. Да, јас бев присутна, се сеќавам, беше ствар, навистина беше преполно. Да. Не можевме да се разминеме. Ете така. Во текот на целата година имаме на вакви активности, настани, манифестации кои што ги одбележуваме. Имаме вартарската регата, понатаму имаме интернационален фолклорен фестивал. Значи, навистина, само треба да не следите за да нели можете да не се пропушти некоја настан. Да. Инаку сме навистина активни, има и спортски манифестации. Тоа сакав да прашам следно. Од спортски манифестации дали може нешто да најавиме? Да. Минатата година за прв пат во организација на млади луѓе од Велес, по нивна иницијатива со подршка на општината се организираа првите велешки спортски игри, кои што траја 4 дена и се организира надпревари во баскет, во мал фудбал, во тенис и во одбојка на песок. Наменет за кого? Кој се може да учествува? Може да учествуваат и професионалци и рекреативци. Од цела Македонија тимови се имаа пријавено. Оваа година повторно ќе има такви игри, со тоа што ќе траат еден ден повеќе, ќе има уште еден дополнителен спорт и други пропратни активности. Тој ќе биде крајот на мај, овој спортски настан и навистина Велес ќе биде центарот на Македонија во спортските збиднувања тие денови. Супер, одлично. Да се вратиме повторно на тебе, на твојот живот. Сега рековме дека пишуваш, односно планираш да пишуваш понатаму. Дали се пронаѓаш себе си во некој друг дел од уметноста?
Јас од секогаш сум била многу креативна личност. Поради одреден сплет на околности, заврши, како што јас кажам, во многу некреативна работа, сум економист, сметководител по професија. И секогаш кога се представував, сум викала креативен сметководител. Бидејќи креативноста била секогаш дел од мене и секогаш сум наоѓала начин како да излезам од монотонијата на работата. Во текот на школските денови многу сакав да цртам. Љубовта кон цртањето повторно некако ја актуализира во ковид пандемијата, во сите тие карантини и преоптеретена со мерки, со пресконференции, со се и се што единствениот начин на кој што можев да си го стишам мозокот беше преку цртање. Да, и тоа е од она што јас сакам да практикувам, меѓутоа сум многу голем љубител на музиката. Иако самата лично не практицирам музика, многу сакам да слушам музика. Нема месец да не сум на 1 до 2 концерти, дали во Велес, дали во Скопје. И навистина тоа е она што мене ми помага да се носам со целиот хаос наоколу и да тоа е време за мене. Така. Александра, ти благодарам. Навистина многу што беше ова утро заедно со нас. Ја сподели твојата позитивна енергија еве и кај мене, а претпоставувам успеавме да ја пренесеме и кај нашите гледачи. Ти посакувам многу успех во она што ќе го работиш во иднина. Ти посакувам успех и во кариерата и на приватно поле. Се надевам дека ќе бидеме твои гости на твоето следно втора книга. Кога ќе ја издадеш, ќе не повикаш, ќе бидеме твои гости. Ти посакувам среќен пат до Велес и до некое следно видување. Довидување. Благодарам на поканата. Уште еднаш само за крај ќе ми дозволиш да се благодарам на мојата издавачка куќа Зборот Велес, која што навистина застана целосно позади мене. Знаеме дека во денешно време тешко издавачките куќи се одлучуваат да дадат простор на нови автори, така што навистина ми е драго што можам да бидам дел од оваа издавачка куќа и ќе продолжиме да соработуваме во иднина и секако дека ќе видите поканети на следната промоција. Ќе искористам оваа прилика уште еднаш да ги потсетам нашите гледачи. Како е името на првата книга на Александра, оној кој што прв ќе даде одговор на нашата Facebook страна Добро утро секое утро, ќе биде добитник на една ваква книга и во наредниве 2 недели дојдете во просториите на телевизија Алфа да си ја подигнете книгата, навистина беше прекрасна. Александра, јас веќе ти се заблагодарив, ама дали можеби еве за крај да завршиме со уште една песна по твој избор? Тоа нека биде крај за овој разговор. Ајде, може. Ова сакам да кажам дека е автобиографска, ме опишува мене и всушност и тука се пројавува и самиот наслов на книгата. Ме праша ноќта зошто сум сама, зошто во тишина простом седам. Што ли зад молкот се крие па срце не може да спие. А јас сама со себе зборам, овој живот да го разберам. Бев дете како и секое друго, со мечти, желби и безброј сни. Но тек животен друг имав, та големи јадови во себе зимав. А сакав само да сум дете, сакав само да играм и пеам и со джагор искрен да се смеам. И ете, пораснав без да сум дете. Животот друг пат ми сплете. Низ живот везден битки водев, со зверови страшни се борев. Но не се жалам за ништо сега, ниту минато ми грло стега. Зашто минато ме направи силна, ко карпа цврста, а душа милна. И сама сум на себе своја, во свет со сивило носам боја. Да ме разбереш, не мораш ете, секој свој мисли плете. Ниту за љубов ќе те молам, ниту за убав збор ќе се разболам. Ниту пак страв ме држи будна, дали некому ќе сум учудна. Зашто сама сум на себе своја и во свет на сивило носам боја. Благодарам многу. Благодарам уште еднаш.